Овие фотографии ви најавуваат дека ова ќе биде фотографско издание на Луѓе и места. Ве водиме во Битола да ве запознаеме со фотографот Јовица Јовчевски, фотохроничар на флората и фауната на Пелиста. Со Јовица се договоривме да се најдеме во градскиот парк во Битола, место каде што ја направил како дете првата екофотографија. Како да бевме договорени да се најдеме кај коњите, инаку негов омилен модел за фотографирање, но не овие питомите, туку оние дивите по пелистерските ливади. Над 3500 фотографии од над 15000 посветени на флората и фауната на Пелистер се посветени на дивите коњи. Денес, тој е во седмата деценија од животот и се уште е неуморен со фотоапаратот во своите раце. Роден и пораснат на Широк Сокак, не може да го заборави времето кога вриело од фотографски студија и работилници на Широк Сокак. Тука започнува и неговата фотографска приказна. Широк Сокак не беше сега како што изгледа. Имаше многу фотографски дуќани. Можам да ги набавам Папа Коч, Пинза, Морена, од фотографите, кои ги имаат дуќаните, Кочо Джеки, дуќан до дуќан. Мајстори до мајстори. Не е ни чудо, нека на таа улица, кај што сум растен, беше и Милтон Манаки. Неговата. Многу пати сум имал средба да ме пушти мајсторо, да одам, да земам плоча од кај Милтон Манаки. Зависи, оти тогаш се снимаше на плоча, а не на, како донешните филмови. После некој известно време, 70-тите години, почнае пан филмови, односно плочи кои беа 6-9, така да се исфрли стаклото и парафино, како таков. А до тогаш, ако му требаше колка голема фотографија, толку голема плоча. Немаше тегле е вака или онака, него оди таква секлава, таква рамка и таква слика се праеше. И така се работуваа за најчите, односно мајсторите, оди земја немам ова. И ке оде фика и Манаки, ке оде фика и некој од другите ме пушташе мајстор. Али почетната работа, да работам во лабораторија, во тие години, 13 години, не може да работи. Јас секогаш бев залюбен на екофотографија, али правевме портретни фотографии, она, портрети. Се снимае во дуќаните фамилиарни фотографии, секоја година доваѓа ново, се родило ново дете, нова фотографија. Доваѓа млади луѓе, војници, ова, кои се прае фотографии, портрети. Имаше доволна работа и личеше, тоа беше занает. Фактички мајсторски занает. Прво одеше Чирак да види, али јас таму кај шо учев занает, немаше кауфа. Затоа тие беа двајца браќа и беа доволно шо работеа. А јас бев примен така да се речи како комшија, како пријател, како човек, познанство, да го изучувам тој зането. Тој занет тоа се криеш, не се знаеш, али ние секако, како млади луѓе, доста научивме. А најпојке што е разликата што едниот брат сакаше да има новата техника, а другиот не. Така да ние помладите одевме кај тој што сака да ја учи новата техника. Така и во
клубо на, на фотоклубо, ние имавме нови апарати односно на мајсторите кај Шуме. По то време руски апарати, Киеви, Зорки, флексаретите чехословачки, а од западните земји тешко се доваѓаше ова. Еден апарат дојде, а тој беше Контакт. Еден квалитетен, во кој се во русите го претворија во Киев 4. Моите први фотографии беа од овај Битовскиот парк. Не беше ваков како сега што е. Беше полн со цвекиња, со жбунови, ограда жива, црвена ограда. Јас за таа фотографија која е направив од горниот дел додолу, добрив сребрена значка од фотоклубо на Југославија. Со тоа што ја обоив и во туш црно-белата, му додавав туш бој да изгледа ето во боја. За да се може да се рече ето дека имаме и ние некоја боја, але то далеко од боја. А за да имам портрет фотографии за Водуќано, ново, современо, јас напишав 100 писма на англиски и француски јазик. Помак и пуштав во странство на филмските глумци во тогашната Америка, Франција, Германија, ги добивав за да ги репрезентирам како добри фотограф, овој портрети. Тука беа застапени најпоке материјало мат папир, во кој се даваше контрастна фотографија. А за да се направи растел фотографија, ги врвевме на валјак со брукчи на малечки, во кој се покриваше маните или белезите на лицето на фото. Али да се ретушира фотографија, односно плоча, требаше голема мајсторба. Зато и во Битова имаше одредени луѓе, како што беше Коста Папакоч, добро рече, Кочо Джеки, Карабата Куни. Тие мајстори ретушираа и беа ретки за такво нешто, за тој занае. Други ги даваа другите кајни да се направи таа фотографија. Неговиот татко бил планинар и тој му ја всадил љубовта кон планината. Таму тој ја црпи неизмерната инспирација. Еден ден на планина, вели тој, ми дава енергија за наредните 5. Зиме и лете тој е по планините во регионот. А за Пелистер, вели дека е неговиот дом. Од 10-тата година сум качен на планина и од тогаш до ден денес не слегувам. Таа природа убавина на планините, не само на Пелистер, него низ целиот Балкан, низ, во Грција, во Бугарија, во сите овие соседни земји, во Србија, во Босна, во Словенија, сите овие планини сум ги поминал врвојте кај што те, јас без апарат никогаш не сум отишол и се тоа се тоа го сникам. Кога почнав да ги сликам тие работи, ги споредвав цвекето и малите деца. Тие ме асоцираја. Мислам, како дека детето е исто ко цвекето. Не постои мајстор кој ќе дојди на Пелистер да не го инспирира Пелистер. Дали води, дали диви коњи, дали птици, дали животни да ги бара горе на Пелистер, дали молика, дали камени фигури, дали во пониските предели манастири и цркви, кои се стари манастири и цркви, дали во допадите на Пелистер со бистри води, сето то го има на Пелистер. Моликата отвора колеба широчина на дишење, нема замор на Пелистер. Пелистер е одмор, после другите планини кои ги освојувам, е Пелистер одмор за мене. Планинарот е драг гостин на планината. Планината го дочекува со ладна вода, убај цвекиња гази по тепи, го снабива со плодови чисти, планински го почестува. Али планината казнува, во колку не ја поштоват.
Во неговата фотоархива најголем дел им припаѓа на дивите коњи. Ги фотографира тој во сите годишни времења со години. Речи си да ги препознава кој е кој коњ. Со саат знаел да помине со стадата диви коњи на Орлови бари, на реката Црвенка и на останатите убавини на Пелистер. На Пелистер постоеше бачиво кој се одгледуваше коњи на Орлови бари. Со времето тие се укина та работа како се намали. Али тие коњи се сасанува горе на Орлови бари од Преспански одел, Галички одел и Пелистерски одел. Коњите ме инспирира по тоа што тие ствара фамилиарност. Еден пастув држи неколку кобили и тоа е, нема мешање една во друга. Друга, убавината на коњо како фигура, како паметно животно, и то ме инспирира. Но, и знам да поминам многу сати меѓу ним, снимајќи ги сите нивни действија кои тие ги прат. А кога ќе дојди време, на одредено време, кога коњо ги научи в обичаите треба да пие вода, појќе нема нигде. Ти одат во галоп, стампедо, трча право кај избор. Ако коњо не се напие вода, тој многу има потреба, го научив тоа, дека тој не поседува жолчка. И како таков мора да пие вода. Ако не, нема таа могуќност да се напие вода, како тој не може да го носи саморо, ке падни долу. Затоа тој мора да има многу течност кај него. Сте ги сликале и зиме, и лето? Да. Хајде направете на кратко една спора. Јас ги сликам во сите годишни времења. Во пролет, во есен, лето и зима. Во зима е многу страшно и во пролет. Затоа што храната е покриена, тие што ја користат, многу пати јадат кора од дрвата и пупки, нарочито по малите ждребиња од година дена, а во пролет уште тревата не е како излезена во планините, тогаш тие изгледат болно. Покрај коњите и пеперутките се негов чест модел. Требало многу стрпливост и упорност да се доловат убавините на овие крилести убавици со краток животен век. Над 60 видови пеперутки позирале пред објективот на Јовица. И јас имам снимено околу 300 пеперутки, од кои и ретки. Има пеперутки кои одат на цвет, а има пеперутки кои не одат на цвет. А има пеперутки кои го јадат нектаро, го сисат на дрвата горе. Како што се дрвата да, бука или друките, тука цвето нивни, во раните утрински сати, та се снабдева со тој нектар. Во 12 сато та лета, али во постем, кога ќе застуди на планината, та појќе не живе. Замислите, дејството на една пеперутка да излези. Треба 3 недели да излези, да биде касеница, па кокона, па од коконата да излези, прво што го прави, неси јајца. И продолг, од кој ќе ги снеси на одредено време, да се развива начинот на тој, таа одлетува да го поживе оние 24 сати. Многу малку пеперутки негде во азиските земји кои живеат малку појке, во односно новие наши. А многу пеперутки ги познавам по мутират. Така да некој на задните крила од пеперутката шума има штоповане како тантела, што е вика нашите. Па му се мерва опашката на некој. Велат, дали овие е иста? Не е иста, пошто јас ги познавам веќе и по самите шари, дека не се исти. За снимање на пеперутките, бирам одредено место на Пелистер и ги чекам да доаѓа. Некогаш доаѓа по 4-5 на еден цвет, некогаш не. Тие што летат, што живеат на дрвата горе, ги чекам на долу на пато на земјата да примат влага, односно вода да пијат. Тогаш ги фаќам на долниот, односно на самиот пат. Пеперутки сликам 10 години.
и има убавина своја то, али понекогаш излегувам од врво ризично од другите гмизавци кои врваат поред тие, опасноста голема. Како што се смокој и така ова, ги изнемируваш жителите на тој дел од планината. Неговиот фотографски пат се менувал со менувањето на фотоапаратите, започнувајќи од филмските плочи, па се до дигиталните фотографии денес. Многу малку фотографи како мене се зафатија да работат со дигиталните апарати. Затоа што бара добро познавање на ова апаратура и некој не се сложва од старите фотографии кои работаат со филмови, дека ова е подобар од онај апарат филмовите некогаш. Али јас, како фотограф, се потрудив да ги научам и дигиталните, и да ги прифатам како и поранешните апарати. Со фотографии од пелистерските убавени ја започнавме оваа луѓе и места, така и ќе ја завршиме. Следната ќе започне за 7 дена, кај некои други луѓе, на некое друго место.